Цената на струјата би можела да се намали доколку владата одлучи сегашните 18% ДДВ да ги намали на 5. Ова е предлог на граѓаните и граѓански здруженија кои инсистираа цената на струјата да се намали. Народот е тој што се погодува од ваквите некоректни, нечовечки однесувања на регулаторната комисија со поскапувањето на струјата, значи нашите фамилии, нашата економија се погодува. За премиерот Заев идејата е прифатлива, но упатува на друго. Се што е добро за граѓаните од старт ми е веднаш прифатливо, но председател сум на влада и мора да пресметаме да знаеме што тоа значи. Секако за стабилноста економска на државата, финансиските ресурси на државата и изворите на помагање на македонското стопанство. Ќе разгледаме таа можност, ќе направиме калкулациите и пресметките и верувам дека нашите стручни служби во владата, пред се економските министри, ќе разгледат оваа работа и ќе оформиме заеднички став како влада. Проблемот со цената на струјата се појави откако пред два месеца регулатор на незината цена ја покачи за 7,4%, што предизвика големи реакции, а беа организирани и протести.